Голем меѓународен успех оствари познатата оперска пејачка магистар Виолета Арсовска од Штип на меѓународното музичко натпреварување во Атланта, САД, каде беше прогласена за апсолутен победник, но и со идентичен успех постигнат на еден од најпрестижните натпревари во Москва. Во Русија се претставив со композицијата „Со маки сум се родила“, а во наша преработка и аранжман на колегата Трајче Роглев, со мои примеси и моја изведба. Потоа „Шарпланинска приспина“ од македонскиот композитор Тодор Скаловски и сакав да им направам чест со нивната „Подмосковни вечери“. Добив прекрасни комплименти во врска со нашата музика, а што ми е особено драго. На рускиот натпревар во Москва го освоив единственото сребрено место, значи втора награда, каде што жирито одлучило да нема прва награда, со тоа што може да погледнете и во дипломите кој сѐ бил во жири, и тоа ми е особено голема чест и мотивација за во иднина да продолжам да го работам она што најмногу го сакам. Понатаму следуваат успесите од Америка, од Атланта. Значи, најпрвин ги пријавив моите ученици. Тие освоија една прва и една втора награда, значи Панче Стојчев освои прва награда и Нина Благоевска освои втора награда. Морам да напоменам дека тоа се само почетници, деца од прва година, што ете пак ни даде голема мотивација за во иднина да твориме и да се збогатуваме. А јас како солист освоив прва награда, значи апсолутен победник во својата категорија за возрасни. По овие извонредни резултати Арсовска има покана за учество на настапи во Лондон и Њу Йорк, што е врвно достигнување и признание за нејзините вокални солистички квалитети. Бидејќи освоив прво место, имам покана да гостувам со солистички концерт во март во Лондон и во септември во Њу Йорк, а исто така имаат покана и моите ученици да се претстават со нивните композиции. Магистар Виолета Арсовска е професор во Средното музичко училиште „Сергиј Михајлов“ во Штип, а од нејзината класа континуирано се појавуваат деца кои исто така освојуваат домашни и интернационални награди.